рубрикава и ете токму оваа тема. Како започна кошарката во Струмица? Тоа беше 63-та некаде во октомври-ноември месец и јас со мојата генерација бевме петти прати гимназија. Тогаш се врати еден млад професор имавме по географија, беше тоа Кирогарев. Не повика еден ден по Партизан, не бираше така повисина, кои се повисоки и ми рече дека сака да прави кошаркашки клуб. Ние од тоа време имавме слушано и учено нещо од школата за кошарката, меѓутоа права кошаркашка утакмица не сме видели како се игра кошарка. И така професорот ме собра и ми рече видите бидете кошаркаши и ние почнавме. Почнавме со многу ентузијазам, со многу работа, со малку знаење. Немаше кај да гледаме правила, ова правила ги гледавме вака на преку хартија, преку текст. А немавме прилика да видиме кошаркашка игра, како изгледа. Со многу ентузијазам и многу работа, мимо неговите тренинзи ние почнем да студираме по двајца, по тројца и да кришаме другите, да ги учиме кошаркашките елементи. Работевме околу 2 години и после ни се пружи, тоа значи 66-та година, ни се пружи прилика да учествуваме на турнир за слагање во прва македонска лига. Турнирот се играше во Струмица. Интенција беше на кошаркашки сојуз на Македонија во тоа време да се створи еден центар. Ја подржа иницијативата дека Струмица се формира кошарка, а после тој кошарка да се играше во Струмица до 50-та година, 49-та година клубот Струмица кошаркашки е бил финалист на Купот на Македонија против Работнички. И така влеговме ние за 2 години влеговме во прва македонска лига. Денеска ја познаваме салата каде се наоѓа, што изискирате ни два клуба кои ги споменавте на почетокот. Каде се играше тогаш кошарката во Струмица? Ние почнавме во старата сала Партизан, и тоа дека беше октомври-ноември месец, во салата имаше само едно кош, а пролетта се направи игралиште од дворот и таму почнавме да играме, да тренираме. И да игравме во такмиците и квалификациите и кога влеговме во прва македонска лига, таму игравме. Се до оној момент додека се донесе одлука овој спорт да премине да се игра во сала. Ете, од тогаш па до денеска се играме многу кошаркари, многу кошаркарски имиња излезе од Струмица. Кои беа вашите генерацијски другари или вашите кошаркарски имиња кои може да се сетите сега во момент? Видите, ја беше Томе Атанасов, беше Сашко Балвари, беше Миленко Петковиќ, беше Петко Димитар Словенецов, беше Ристо Ампов, беше покојни Наке Чекалов, Петер, сега во Америка, Наке Манче, да не ги заборавам, Кочо Боснjakov, вашиот организатор на спортските, тој беше, Дупчо Скендеров беше. Имаше еден период кога дојде меѓу генерација, дека ние провинција луѓе, играчи кои завршат осми клас, иде на студии. Се јави еден период на меѓу генерација дека нагло се популаризира овој спортот, а иначе овој прави и овој, да не го испуштам, сегашниот директор мисличине на Скопскиот театар, Дупчо Петрушевски беше. Колку мене ми стои усекавање. Сепак тоа се многу имиња кои денеска ги стркаваме во светот на кошарката во Македонија. И на крајот секој пат овие разговори ги завршуваме со некои анегдоти, некои интересни случаи од тогашното ваше време. Да ви кажам, сега, кога се сетам на овој случај, се още се смеја. Се работи за еден пролетен ден, да се знае кои се пролетните дени се доста времежливи, и имаме тренинг од 5 часа, а од 3 до 4 врни се доста, ние почнем се тренинг, па заврни дошли, па прекини, па заврни, прекини, и еден период играме, шутираме на кош, а во тоа време, тоа е 66-та година, играше со кошни топ. Шутираме топка за врт, околу обруч никој да влезе. И овој тренер, наш Спиро вика, професор Галев, вика, дај застанете, Петро беше највисок, да проба да ја протне од одгора, гледа дека се прошире обимот и почне општо смеење кај нас. Значи, седак имало такви случаи, јас имам подобри топки, нема такви случаи. Ви благодарам за разговорот, надам дека ќе имате многу интересни вакви моменти каде што ќе може да разговараме за почетокот на кошарката. Фала и на вас. Тоа беше